Веќе 5 часа за затворени врати 250 делегати на адвокатската комора во Струга бираат председател и нов управен одбор. Во тек е изборот на 17 членови на управниот одбор кои пак ќе го утврдат и изгласаат новиот председател. Иако во игра се неколку имиња, се поизвесно е дека изборот на делегатите ќе падне на Любомир Михајловски Џанго како наследник на досегашниот председател Никола Додевски кој 5,5 години ја водеше комората. Иако Фелат очекуваше негова повторна кандидатура, тој се откажа од нова битка за челното место затоа што смета дека трите мандати биле сосема доволни. Сметам дека секој од нас, доколку издвои 5,5 години, јас сум 5,5 години председател на комората, три пати сум едногласно избиран за председател на адвокатската комора во овие 5,5 години, да издвои секој еден таков период на солиден ангажман, адвокатурата ќе има перманентно квалитетно раководство. Додевски на пошироката јавност е познат како адвокат на експремиерот Никола Груевски, кој долани го застапуваше во предметите на специјалното јавно обвинителство. Сега како председател во заминување пред почетокот на 63-то годишно собрание во Струга, рече дека очекува достоинствен избор на негов наследник, кој цврсто ќе го брани достоинството на професијата. Очекувам да продолжи борбата за подигање на угледот на адвокатурата, за зачувување на уставната позиција на адвокатите, кои што единствени се спомнати во Уставот од давателите на правните услуги, и сочувување на сите оние придобивки кои што во предходниот мандат на овој управен одбор се направени. Освен изборот на нов председател, комората прославува 73 години постоење како носител во идеите и борбата за заштита на човековите права и слободи. Точно наподне започна прославата со официјални говори на дел од учесниците, а ќе заврши со прогласување нови лица кои ќе ја водат комората.